Повелете прашање за новинарите. Хајде, може ја прави. Добро. Средба со експредседателот Бранко Црвенковски и уште едно прашање, да не го земам повторно микрофонот. Еден коментар за вчерашните случувања во Гошинце имавте, но се уште не сме ве слушнале во однос на собирот што беше кај председателот Иванов, во однос на составот и тоа што не е свикан Советот за безбедност. Кој беше Ѓорги Иванов? Ве молам. Ве молам присутните. Со поранешниот председател на државата Бранко Црвенковски и поранешен председател на СДСМ, денеска во 10 часот наутро пиевме заедно кафе. Овде во партиските простории. Коментарот по повод случувањата на караулата во Гошинце го дадовме вчера преку наше сообщение, секако и наши луѓе дадоа и свој коментар, еве вака ја само ќе кажам. Постојат две можни алтернативи на тоа што се случило. Едната алтернатива е тоа да биле бандитски радикални групи кои што влегле во караулата и го направиле тоа што е сообщено. И втората алтернатива е тоа да било исценирано од страна на власт. Нема две работи. При тоа, одговорност и во било која алтернатива мора да понесе министер за внатрешни работи, директор на ДБК, директор на Бирото за јавна безбедност. Одма одговорност, кој да е вистината од овие две сценарија? Тоа е нашиот одговор и став по ова прашање. Повелете. Господин Заев, за заклучоците на Европската унија од вчера. Заклучоците на Советот за безбедност сами по себе кажуваат се. Целосно на Советот на Европската унија кажуваат се. Целосно се насочени во функција на тоа што го зборува опозицијата. Преку автентичноста на разговорите да се утврди одговорност. Тоа го бараме токму и ние. И се надеваме дека тоа во скоро време ќе се случи во нашата земја, како што нормално би требало да се случи во секоја земја, а овде во Македонија требаше многу одамна да се случи. Повелете. Мијошковиќ, Радио Телевизија Србија, Београд. Уколико, рекли се да постоје две опции, една да стои из овог напада јуче бандитски групе, а друга да иза тога стои власт. Уколико иза овог инцидента стоје неке бандитске групе, прибојавате ли се можда немир у Македонији с обзиром на велики раскол измеѓу власти и опозиција, односно да би то неко могло да искористи со стране? Евака, јас не само што знам. Јас сум председател на најголемата опозиционна партија и секако имаме информации. Она на која што се гордеам во моментот гарант за безбедноста на Република Македонија се граѓаните од сите етнички заедници. Порано овие групи, ако се бандитски од исти калибар на тоа што било, хареа по населените места, влегуваа во урбаните средини. Денеска тоа е невозможно и какво и да е сценариот од двете кои што ги спомнав, тоа го прават горе на граничните премини на караулите. Нашиот народ е гарант за стабилноста и безбедноста на нашата земја и сум среќен, вака единствен, сплотен во борбата за слобода и демократија. Тоа е конечниот и последен чувар на Република Македонија. Нашиот народ од сите етнички заедници подеднакво. Повелете друго прашање. Може? Повелете. Елида Зулбари од Портал. Господине Заев, уште еднаш ќе ве прашаме кога да ги очекуваме бомбите за Монструм. Слушнавме од господинот Фрчковски дека вистината е страшна и од вас сме слушнале. Народот, албанскиот дел, па и македонскиот веќе е нестрплив. Би ве замолила да ни кажете нешто повеќе од тоа. Добро, еве вака, јас неколку пати кажувам и поминав плюс уште еден чекор дека таа вистина ќе се соопшти. Без разлика дали е согласно очекувањата на некои поединци, групи или слично, но вистината
сите видовме колку е болна, од секој аспект за се што е сообщено. Само ќе кажам. Зарем криминалите, зарем целата ова алчност, заради ова газење на устав и на закон во државата, погазување на правосудството, медиумите, целата ова буквално работа која што е видовме на показ благодарение на овие докази кои што се собственост на Република Македонија. Не е важна подеднакво за сите граѓани. Важна е. Но секако граѓаните албанци сакат и дополнително за лидерите во албанскиот блок. Тоа ќе се случи во време согласно нашето сценарио. А како што гледате, како се движат работите, тоа време е веќе многу блиску. Секако, не само монструм, ќе видите и за криминали, финансиски, поврзани со врхушката на власта, а секако знаеме дека до 2008 тоа било ДПА, од 2008 наваму тоа е ДУИ. Така да, апсолутно никој нема да поштедиме од она што го имаме, ќе биде споделено со јавноста. Повелете? Доколку нема други прашања, дозволете на крај да ги повикам граѓаните на општина Центар. Имате една прекрасна ретка можност, се вика демократска алатка референдум. Да излезат максимално да искористат таа алатка за референдум, заради тоа што тоа е можеби последниот чекор што често имат граѓаните на Центар да го направат за да сочуваат барем нешто од центарот на нашиот главен град. Но верувајте, ќе биде и првиот чекор, ваков, конкретен, кој ќе направат во функција на враќање на слободата и демократијата во Македонија. Ви благодарам на сите за присуството.